Од 200 гости и симпатизери на ДУИ се собраа денеска во селото Дворце во откривање на спомен плочата на 115-тата бригада на ОНА, да одбележаа 6 годишнината од крајот на воените дејства во районот на Радоша. Пратеникот Фазли Велиу денеска предпазлив. Кажа против кого војувале. Е уште ричним таре, ком таре, е цила иште, нико си иште. Мброј се е вет Македонија, изрем мброј се... Она беше бранител на самата Македонија. Од сите оние кои сакаа да окупираат. Се до пред една година, Охридскиот договор бил беспрекорно имплементиран, тврдеше денеска Фазли Велиу. Сега од неговата партија констатираат застој. Не е донесен закон за јазикот, нема правична состатеност. Не само на албанците и на другите етнички заедници. И албанците и поранешните борци на ОЧК барат равноправност в Република Македонија. Истите прашања не беа решени и за времето кога ДУИ беше на власт. Сега барат диалог, но не со било кого. До сега одбија две такви покани од владината ДПА. Ние до сега не сме слушале конкретен предлог за што би се разговарало. Ако е тоа само да се седне да се разговара, мислиме дека од тоа немат интерес ни граѓаните, ни ние како политички субјекти. Денешни говорници, меѓу кои идеологот на ОНА, Фазли Велиу, беа умерени во нивните обраќања пред присутните. Највпечатлив сепак испадна еден грчки државјанин кој се представи како новинар, дописник на една канадска новинска агенција. Фали Виндерој, пара зотите круетаре шоката полемистон ту чека, зотите Фазли Велиу, ере регион Илирида, Катара, сум респект, Лутис, полемистом е шкитаревет. На денешната свеченост го немаше лидерот Ахмети, бил на слична манифестација во Косово.